Денес Општина Штип како организатор и Основното училиште Ванчо Прке како партнер и реализатор на активноста се обележува Светскиот ден на планетата Земја. Целта на одбележување на вакви настани е да се развие свеста кај учениците, да се развие свеста за заштита на животната средина, чувството за екологија и најважното нешто е дека немаме резервна планета. Денеска нашето училиште Ванчо Прке е носител на оваа манифестација Денот на планетата Земја 22 април. Ние го одбележуваме денес со поддршка на Општина Штип. Главната цел е да пренесеме порака дека секој поединец е важен и битен во зачувување на животната средина. Тоа го правиме денеска со помош на другите училишта кои што имаат свои точки, со песна, игра, цртање.